Денеска сум во рамки на редовните посети кои што ВМРО-ДПМНЕ ги реализира низ цела Република Македонија. Имено како што и самите знаете и сте сведоци, ние ги започнавме нашите теренски подготвителни активности, се со една единствена цел, да продолжиме и понатака во комуникација со граѓаните, со нашето членство, нашите поддржувачи, да ги креираме идните проекти и реформи кои што ќе следат во периодот. Истовремено да поразговараме со граѓаните околу сите досегашни активности, она што се пред се и проблеми од локален карактер кои што нив директно ги тангираат и засегаат, но за нас исто така многу значајно целата поддршка која што имаме од граѓаните на Република Македонија во насока на завршување на оваа политичка криза која што очекуваме на 11 декември конечно да заврши со новите парламентарни избори на кои што ВМРО-ДПМНЕ убедливо ќе победи, врз основа на таа победа да се стави крај на кризата, да се стави крај на сите ризици кои што постојат околу можноста за редефинирање на уставниот поредок на Република Македонија и конечно да се на еден начин врати мирот, спокојот, успешниот раст и развој на Република Македонија на сите полиња, а ВМРО-ДПМНЕ и понатаму да биде столбот на движечките реформи и развојот на нашата една единствена татковина. Така да во тој дел продолжуваме и понатака, ќе има вакви голем број средби во текот на периодот што следи. За нас исто така многу значајно и карактеристично тоа што ние како политичка партија се карактеризираме со тоа што за нас не е неопходно да има изборна кампања за да ние ги реализираме овие посети и средби со граѓаните, тоа е дел од тековните активности кои што ние ги спроведуваме.